Македонското МВР молчи, а Албанија и Црнагора го покажаа патот по кој избегал екс-премиерот Никола Груевски, велат од албанската опозициска партија Алијанса за албанците. Тие бараат да се дознае на кој начин Груевски излегол од државата и со каков автомобил, дали бил сам или имал помошник и дали излегол преку граничен премил или илегално. Не консидерувам се што ние сметаме дека ова е настан кој што представува вистински скандал, кога се знае дека потфрлиле три клучни државни институции, како МВР, владата, обвинителството, со еден збор новата влада. За жал, сето ова се случува во момент кога се обидуваме да станеме членка на НАТО и ЕУ. Ова е смешна изјава кога премиерот треба да даде сериозна изјава или нека докаже дека е киднапирање. Ние не веруваме дека станува збор за киднапирање и веруваме дека сето ова е организирано од некого, што денес може да биде дел од власта. Од ВМРО-ДПМНЕ прстот го вперуваат кон државната безбедност и велат дека нивната партија не го оправдува бегството на нивниот почесен председател. ВМРО-ДПМНЕ не се согласува со самото заминување на Никола Груевски. Тоа не е опција, дури и кога сите знаат дека се работи за политички прогон. Така се загрозуваат и другите лица, кои исто така се цел на тој прогон. Независната пратеничка на ВМРО-ДПМНЕ е Нола Исмаиловска-Старова. Вели дека МВР треба да преземе мерки за заштита на Груевски, бидејќи, како што вели, екс-премиерот се соочувал со закани. Сметам дека имало и друг начин. Не можам да ја оправдам постапката, но како што кажав предходно, доколку постоеле такви информации, Министерството за внатрешни работи требало да примени други мерки и доколку постојат тие закани за живот, треба да му ја гарантираат безбедноста на колегата. И владеачката ДУИ вели дека нивните функционери немаат никаква врска со бегството на Груевски во Унгарија. Од партијата велат дека станува збор за клевети и дека некој треба да сноси одговорност за бегството на екс-премиерот.